Во моментот имаме група која има блокирано пругата и тие сега го регулираат сообраќајот во македонски железници, односно тие луѓе одлучуваат кој воз ќе помине, дали ќе помине и колку возови ќе поминат во македонски железници, односно по пругата на македонски железници. Иако има писмено барање и обраќање до Министерството и до Министерство за внатрешни работи за нивна интервенција да ги останат тие луѓе, се уште тоа не е направено. Од кои причини, значи, ние не знаеме. Затоа, значи, имаме и апел и барање до Министерот и до Министерството за внатрешни работи да се постапи согласно законските прописи кои ги има и тие луѓе да се останат од пругата, за да може слободно да има проток на луѓе и на стока по пругите во Македонија. Ја користат оваа можност овие таксисти и вршат злоупотреба на сите институции. Ние како вработени сме погодени. И реагираме од овдека до институциите да си ја преземат одговорноста. Зашто ние имавме состанок, вработените се крајно револтирани. На нас не остануваат неколку можности. Што треба ние сега да правиме? Еве да се собериме неколку железничари и ќе одиме на аеродром. Ќе кажеме еден пример. Каде одите вие, господа, ќе летам со авион со куфер? Нема да леташ у воз и то утеретен. Значи анархија. Кој како сака? Што треба ние да правиме што камионите ни земаат превоз во Фени, да не измислам, да не кажам во други компании? Треба да ги блокираме камионите, да кажеме не може со камиони, мора со железница. Значи ова веќе е лудило, да не кажам, мора да престани.